ВМРО ДПМНЕ и СДСМ денес фрлија оган врз Апасиев и Мециновиќ, кои ги обвинија дека во џеп ставиле милиони партиски пари од Левица. СДСМ и Венко Филипче пак силно ги нападнаа изјавите на премиерот Христијан Мицкоски дека државата била цел на хибриден напад организиран од странски центри на моќ. Дуото Апасиев Мециновиќ си пикнало во џеп милиони од Левица, а на поддржувачите им велат: „Донирајте ни пари.“ Глумците Апасиев и Мециновиќ, кои се претставуваат за скромни и чесни луѓе пред граѓаните, се само обични лицемери и луѓе кои свртеле милионски суми во своите џебови од сопствената партија. Лицемерието во Левица е огромно. Говорат дека се работничка партија и молат за донации. За потоа од истите луѓе кои им ги донираат овие средства, истите да си ги поделат два-тројца од врвот на Левица. Ако беше така како што кажува премиерот, ако навистина сме под напад, закана, некои хибридни напади или некои странски центри на моќ, тогаш прво требаше да заседава Советот за безбедност. Требаше на терен да излезе армијата, требаше на терен и во јавност да излезе министерот за одбрана. Требаше да се активираат сите безбедносни служби во државата, требаше да се извести НАТО како наш стратешки партнер. Ништо од тоа не се случува. Се